Обезбедени дополнителни 145 милиони денари за изградба, односно дозавршување на браната на река Отиња во Штип, како што истакна министерот за транспорт и врски. Се работи со засилена динамика и се очекува следната година изградбата да биде завршена, во 2027 година да се наполни со вода и да почне да се користи од страна на граѓаните во Штип. Третиот проект, тоа е браната Отиња, која што треба да е и една нова туристичка атракција. Обезбедивме дополнителни 145 милиони денари, се реализира во моментов и очекувам во текот на следната година да заврши, да почне да се полни со вода и веќе летото 27 година се надевам да направиме сефте на тоа езеро и во делот на туризам, секако и во делот на наводнување. Дополнително во Штип се инвестира во водоводните и канализациони системи, а во финална фаза е изработката на детален урбанистички план за бањата Кежовица. Со ова се отвораат нови перспективи за развој на туризмот во градот. За општина Штип инвестираме дополнително некаде околу 70 милиони денари за водоводни и канализациони системи. Да најавам дека оваа година ќе имаме уште една таква слична активност како дополнителна поддршка. Тоа е едната работа која што сакам да ја кажам. Втората, заедно со градоначалникот работиме и во финална фаза сме на изработка на детален урбанистички план за бањата Кежовица, која што треба да отвори многу перспективи за развој на туризмот, пред се на бањскиот туризам и исто така една убава викенд населба која што ќе значи многу за целиот источен дел на државата. Изградбата на брана на река Отиња е долгогодишен проект кој треба да се реализира во Штип со цел развој на туризмот во градот.